Изборот на храната е еден од најголемите ризици за здравјето на граѓаните. Лошиот избор на храна во многу случаи придонесува за развој на болести. Според експертите, прашањето колку е безбедна храната во нашата земја е комплексно и зависи од многу фактори, но сепак најздрави се локалните традиционални продукти. Постојат лаборатории, но поради огромен број на производители на храна, невозможно е да се контролираат сите. Ризикот од измами постои, се случувало да се открие млеко, месо, зеленчук, па дури и минерална вода со несоодветен квалитет, што предизвикува штетни последици врз здравјето на луѓето, а дополнителен проблем е што нема и ригорозни санкции за производителите, кои со лажни, непроверени декларации продаваат на пазарот. Податоците во земјава се алармантни, бидејќи тројно е зголемен бројот на пациенти заболени од рак на дебело црево, како последица на нездравите животни навики, но и од несоодветната исхрана. Во периодот од пред 20-тина години, кога биле регистрирани до 150 пациенти, сега тој број достигна околу 500 случаи на годишно ниво.